Почитувани, Македонија е на нозе во одбрана на Уставот, државноста, законите и иднината. Прилеп, градот на непокорот, го крева гласот во име на демократијата, слободата и правдата. Никола Груевски ја држи заробена иднината на земјата. Ги урниса институциите и се помилува себе си за сиот криминал и грабеж. Граѓаните се решени да стават конечен крај на режимот на Никола Груевски и криминалната група околу него и во еден глас порачуваат: Доста е! Никогаш повеќе Македонија нема да биде заложник на Никола Груевски. Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија од Прилеп ќе застане рамо до рамо со граѓаните и ќе ги поддржи сите граѓански протести кои што се најавуваат и организираат преку социјалните мрежи од страна на граѓански организации, неформални групи и индивидуи од Прилеп. Ги повикувам сите граѓани на општина Прилеп масовно да се приклучат на мирниот граѓански протест најавен за утре, вторник, 19 април 2016 година, со почеток во 18 часот, пред Камената бина на плоштадот Александрија. Мирно и ненасилно, јасно и гласно да порачаме дека нема да дозволиме уште едни криминални избори со непречистени избирачки списоци, без слободни медиуми и без одвоеност на ДПМНЕ од државата. Дека нема да дозволиме оние што ја крадеа волјата и парите на народот повторно да ги украдат изборите. Дека избори на 5 јуни 2016 година нема да има. Злосторничкото здружение, на чело со Никола Груевски, ќе одговара за криминалот и злосторството врз сопствениот народ. Или Груевски, или Македонија. Граѓаните избраа Македонија. Благодарам.